По години сништа многу повторно се вратив на езерово со сладки води, залутано во скутот на ридовите, дијамантот на сонцето уште длаби. Ни камен на неговото дно, ни трева грло што си крие под брановите, ни птица грабештив што носи. Око сум, само око на сонцето што му ги ниша водите стари. О, оставете ме крај ова езеро, оставете ме крај езерово, крај корчливово, оставете ме мртов.